се обратија во јавноста со како што велат примерно обесправување и дискредитирање на граѓани кои се собственици на миленици, односно нивно принудување да ги отстранат собствените кучиња од собствениот двор. Анита, која има три кучиња, добила решение од инспекцијата да ги отстрани. Дојде поради пријава на странка, односно соседите, дека им пречат кученцата во мојот собствен двор. 7-месечни кученца кои што се со мал раст, среден до мал раст, и се редовно вакцинирани, редовно се пријавени, онака се законски и се запазено, се имат собствен бокс. Исто така, најбитно е дека и навечер се чуваат во тврда градба, која што се наоѓа во дворот. И после 22 до 23 часот, па до 6:30 наутро, кученцата спијат во тврда градба, доколку нешто е спорно дека им пречи на соседите и го нарушува нивниот мир и спокојство. Таа вели дека по кој знае кој пат повторно се случува комунални инспектор да импровизира, да действуваат противзаконски и произволно и да ги дискриминираат и казнуваат љубителите на животни, притоа кршејќи законските одредби правата на граѓаните. Повикав јас адвокат, претходно се исконсултирав со адвокат, дека тие немаат надлежност на сето тоа и дека не смеат да влегуваат во приватен двор без судски налог, а каму ли пак и без легитимација. Вели дека не им било дадено да се подпишат на записникот, туку го добиле по пошта. Оздруженијето Мали Херој се повикуваат на, како што велат, укинати одредби. Ова не е прв случај во Битола, значи има пријави повеќе за истата основа. Нашиот став е, реагираме на ваквото однесување на службените лица од комуналната инспекција, бидејќи тие немаат ингеренции за отстранување на животни од приватен имот. Своето решение во темелот на одредби на член 106 од одлука за комунален ред во општина Битола, додека таа одлука е укината во цела Македонија, значи во исто време Уставниот суд веќе ги има укинато тие одлуки кои се спротиве на устав и закон. Бараат од повикување на ваквата одлука решението да биде веднаш поништено. Од општина Битола велат дека според член 106 став 5 од одлуката за комунални дејности на општина Битола, собственици не смеа да чуваат кучиња доколку постојано лаат и завиваат и им сметаат во мирот и спокојството на соседите. Притоа инспекторатот не е должен да мери по децибели. Инспекцискиот надзор во конкретниот случај е извршен по пријава од петиција на граѓани од целата улица на кој им е нарушен мирот. Од општината известуваат дека одлуката на Советот на општина Битола број 14 од 2012 година е во сила и никогаш не била укината, ниту пак горе споменатиот член бил укинат.